8 ноември е 312-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 53 дена. 1793 година, во Париз, француската револуционерна власт го отворила Лувр за јавноста како музеј. 1875 година е роден Милан Матов, македонски револуционер, деец на Македонската револуционерна организација, учесник во Илинденското востание и еден од главните организатори на Тиквешкото востание и Охридското востание. По Првата светска војна бил активен во Илинденската организација и Македонскиот научен институт. 1878 година, во Папрадиште, Велешко, е роден Димитрија Чуповски, македонски национален деец, општественик, револуционер, политичар, дипломат, публицист, научник, историчар и еден од најистакнатите и најдоследни организатори и афирматори на македонската национална мисла. Чуповски е силен заштитник и бранител на македонската национална самобитност и посебност. А по поделбата на Македонија во 1913 година, силно се залагал за нејзино обединување и конституирање како национална држава на македонскиот народ. 1878 година е роден Димитар Влахов, македонски револуционер, општественик и државник. Бил деец на Македонската револуционерна организација, Народната федеративна партија, Солунската социјалистичка федерација, Бугарската комунистичка партија, Коминтерната и Комунистичката партија на Југославија. 1906 година е роден Михајло Апостолски, македонски партизан, генерал, командант на Народноослободителната војна, воен теоретичар, политичар, историчар и народен херој. 1945 година почина Анастас Лозанчев, македонски револуционер, учесник во Македонското револуционерно движење, член, раководител и војвода на Македонската револуционерна организација. 1995 година, Република Македонија официјално стана 38-та членка на Советот на Европа. Советот на Европа е најстарата европска меѓународна политичка организација. Основната задача е создавање на единствена Европа во чии основи лежат принципите на слободата, демократијата, заштитата на човековите права и владеење на правото.